Деновиве интензивно се работи на патот кон село Бели, долг 1400 метри, а широк 4,5 метри. Патот се поврзува со новопробиениот пат кон манастирот Свети Илија, лоциран на излетничкото место кај Дабот. Патот подолго време наназад беше во многу лоша состојба, поради што сообраќајот се одвиваше отежнато. Токму затоа за жителите од ова село, неговата изградба и асфалтирање се од големо значење. Тоа е најголем успех што се прави асфалтот сега. Тоа е голема благодарност, нели? И за наши внуци, паравнуци, за синове, за керки, тука ќе минат. За невичини пантелеј. И пат да го направат патот од целиот до горе дека го направат, немаше. Од Одделението за урбанизам во општина Кочани еве што изјави раководителот Влатко Димитров. Тоа е делот од раскрсницата која на патот према Пониква до раскрсницата према Дабот во село Бели. Овој пат ќе биде со должина од 1400 метра, со ширина на коловозот од 4 метра и банкини од 75 метра. Од општината најавуваат асфалтирање на други патни правци со цел да се реши долгогодишниот проблем на жителите од градот и населените места.